Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на простор и заштита на животната средина и природата, како и Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој, во подготовка на 25-тата седница на Советот на општина Кочани, утре ќе одржат редовни седници на кои ќе расправаат по извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод за периодот од девете месеци од оваа година. По предлог програмата за уредување на градежно земјиште, изградба на фекална канализација, системи за водоснабдување, јавно осветлување и изградба и одржување на општинските патишта и улици за наредната 2015 година. Двете комисии ќе расправаат и по предлог планот за развој на општината Кочани за периодот од 2015 до 2017 година, како и по одлуката за изменување на одлуката за користење на јавниот простор за паркирање на подрачјето на градот Кочани. Седниците започнуваат во 9, односно во 10 часот и 30.